Народот гласаше на референдум на 8 септември 1991 година. И на референдум граѓаните и народот во апсолутно мнозинство гласаа, цитирам, дека се за самостојна и суверена држава Македонија, завршен цитат, без додавки и придавки. Секој разговор, договор за промена државното име не е реторички предавство, туку е веле предавство. За жал, таа одлука на народот, која е задолжителна по Устав, ако сакаме да зборуваме за правна држава, и ниту еден нема мандат во името на оваа Македонија да разговара, не ја почитува. Так. Народот си кажа, но кој го слуша, тоа е проблемот. Како би... Ми не водиме војна со Атина или Софија за одбрана на државното име Македонија. Туку со оние големи сили кои овие балкански држави ги креирале по Ариевскиот модел на еднородна и едноверна држава која во основа го има фашизмот. Таму се едуцира фашистички и затоа нема малцинства. Во Грција сите се грци, во Бугарија сите се бугари, во Албанија сите се албанци, во Србија сите се срби, во Турција сите се турци. Ние имавме еден почитуван професор, британски професор, американски, Мартин Бернал, кој научно го демистифицира ариевскиот фашистички модел на државата Атина, која вештачки е создадена од 1831 година до денес. Ако ние сме Словени за Атина, па во Атина Словени не се само црнците долу во Грција. Во Бугарија, ако за Софија, македонците во Македонија се бугари, во Бугарија македонци не се само ромите и турците, за современите албански неоромантичари во Македонија, а ако мијаците се словенизирани албанци, во Албанија само гегите и тоските не се албанци, односно македонци, и така натаму, и така натаму. Грција, Бугарија, Србија, Албанија се вештачки држави со македонско население. Ние имаме 9 до 11 милиони население. Кај е тоа население? Гледајте, завртете се околу нас, ние граничиме само со македонци. Единствена земја во светот која што граничи со собствена територија и со собствен народ, а кој што е негирана дека не постојат македонци, македонски јазик и македонска култура. Значи, останатите душмани, да не ги нарекувам пак со извинение, пошто не ги сакате тие зборови, тие се вештачки настанати од македонски народ и ништо друго. Така. Со Петров. Историјата на Македонија е универзална и интегрална. Ние не може да ја сепарираме во рамките на државата Македонија во актуелните геополитички граници. Нека кажат политичарите пред кого се кланят на денот на раѓањето или на умирањето на гробот на Гоце Делчев во Свети Спас и што тој би им порачал кога би воскреснал. Затоа што ако продолжиме во изолацијата према историјата, да се селиме постојано зад Карпатите, а заборавиме антиката, археологијата, ние сме живата археологија на Македонија, живите македонци, еден ден Грција ќе каже. Гоце Делчев крена во стање против турците за да ослободи Грчка Македонија. Како што овие изминати декади во времето на комунизмот ги заборавивме и Кресненското, и Разловечкото востање, и Негушкото востање. Денес во Грција Негушкото востање крена 1821 го слават како Грчко востање, а тоа е основата на современите македонски гемиджи и атентатори во Солунски атентатори. Затоа ова влада безусловно мора да го врати македонското државјанство за сите македонци по потекло, како што беше решението со Законот за државјанство до 2002 година, кој го смени и анулира тоа право во тоа време владата на Бучковски. Зашто? За да евентуално бројот на македонците не го надмине процентот на учеството на албанците во вкупната популација, вкупното население на Македонија. И затоа и при пописот на населението од последниот попис 2002 година, Заводот за статистика ги попишуваше во вкупното население само тие што емигрирале до година дена од последното излегување од Република Македонија. Така? За жал, и тогаш Државната пописна комисија пописните резултати не ги прифати. Правата или постојат, или ги нема. Не може да ги мериме во проценти. И ние за да го симнеме тој парадокс, да рекомпонираме државна администрација по проценти на етнички заедници на штета на македонскиот мнозински народ, мора да извршиме ревизија на, на пописот.
правата да бидат универзални за сите, независно од процентот, но се разбира, да им се овозможи законско право, на сите иселеници од Македонија да добијат и македонско државенство, а и по основ на новиот закон избирачко право во за парламентарните и председателските избори во Република. Македонија е држава со култура и историја од пред новата ера до денес, во време и простор во континуитет. Имаме одржав демократски капацитет да ги решаваме проблемите. Не постои држава во Европа без проблеми, па и Македонија, но е посветена во нивното решавање. Македонците во целиот свет се за пристапување на државата Македонија во сојуз со Европската унија и НАТО алијансата. Меѓутоа, доколку грчкиот геноцид, врз македонскиот народ, антимакедонизмот на Атина и барањето за промена државното име Македонија се вредно за солидарност на бирократијата во Брисел и Страсбур према Грција, ние го отфрламе пристапувањето на македонската држава во овие сојузи на држави. Ги почитуваме стандардите, правата и слободите на сите и веруваме дека Македонија има излез од кризата во која се наоѓа и веруваме во развојот и на демократијата и на она што го прави естаблишментот на државата Македонија. Довидувајќи се во позиција, дури да разговара пред неколку години по предлог на медиаторот за името на генералниот секретар на Обединетите нации господинот Метио Нимец за забрана за употреба на придавката од именката Македонија. Во време кога во почетокот на овој век во слободна и демократска Америка македонците слободно го користиле и името Македонија на земјата од кај што доаѓаат и придавката од Македонија, македонски јазик, македонски народ, дека се македонци иако живеат и имаат американски пасош и државенство во Соединетите Американски држави. Во секој случај прашањето за државното име е затворено. Се лажат само оние кои преговараат, договараат, примат ситни парички, прават емисии, кампањи, дека ќе го променат името на оваа држава кој се состои само од еден збор, зборот Македонија. Ќе останат на крајот гладни, ситни, одродени и продадени. Понижени, и понижени. Да, понижени, да. Иако настојува цела нација да е понижа, затоа што за нас не постои ненавредливо име, за нас навредлив е секој разговор за промена на државното име Македонија. Македонците во светот се богати, домакини, почитувани. Во дезавуирањето на нивното влијание врз состојбите во оваа држава Македонија од една комунистичка или неокомунистичка номенклатура денес етаблирана како финансиска олигархија, не треба да заборавиме дека девизниот прилив од македонците и селениците од републиката, независно од нивното етничко потекло, е половина и повеќе од буџетот на државата Македонија. Како, како, тоа не се дадов еден долар, над милиарда, или дадов 5 долари за Македонија, па го крстив и кучето да се вика Гоце, за да се сеќавам на великанот на македонското револуционерно движење. Тоа се пародии кои не се одветствуваат. Вие треба само да се присетите дека по распаѓањето на поранешна СФРЈ, формирањето на Светскиот македонски конгрес предизвика една огромна реакција кај неокомунистичката номенклатура на Македонија, која формира паралелен конгрес за да ја разедини и подели диаспората. Да се расправаме кој е за првиот или вториот Светски македонски конгрес, кој беше вториот под патронат и менторство на председателот тогашен Глигоров, само и само да се изврши промена државното име Македонија со референцата акронимот БРМ и промена државното знаме на Македонија. Тогаш имаше интелектуалци, сталешки здруженија кои ваква пропаганда пропагира, тие што еднаш отишле повеќе никогаш да не ни се вратат. После втората генерација се асимилираат и да Господ што поборува да изумрат. Тоа би ја зборови да кажеме еден председател на Друштво на писатели на Македонија. Да нема сведоци, да нема... Значи, не ни треба никакво влијание од диаспората. И затоа диаспората или македонците престанаа да вложуваат во оваа Македонија. А зашто се плаша од диаспората?
Затоа што демократијата и вистината не е ограничена, изолирана во форма какво што тоа се правеше 80 години во Македонија. Ние бевме изолирани во поранешна Југославија заради српско-грчкиот договор. Никогаш повеќе да не се отвори македонското прашање. И затоа дорама која не шефицата на грчката дипломатија денес многу експлицитно вели, македонското прашање е идеолошка конструкција на студената војна. За да го затвориме, мора конечно да го промениме државното име на нашиот северен сосед Македонија. Тоа е приказната на соседите или на Грција во настојувањето оваа држава во геноцидот кој го спроведува од првата и втората балканска војна 12-13 година од поделбата окупацијата на Македонија до денес, а тоа е да конечно го финишира геноцидот, да го промени и државното име Македонија и македонското прашање да го затвори.